Украинскиот олигарх Александар Онишченко имал намера да купи банка во Македонија. За Слободен печат вели дека бизнисот со газ не го интересира, но сега се двоуми дали воопшто да продолжи со отпочнатата постапка за регистрирање фирма, откако владата одлучи да му го одземе државјанството кое го доби на 31 мај годинава. Телевизија 24 му испрати прашање на Онишченко за тоа какви се неговите планови за бизнис во Македонија, но одговори не добивме. За Слободен печат пак изјави дека владата му ги уништила плановите, бидејќи сакал да ги спрема над преварувачите за конјанички трки во Херцалкле, Германија. Никаков енергетски бизнис не ме интересира. Имав некои планови да купам банка во Македонија, ама нема да купам. Ако вака одат работите и понатаму, јас сега се занимавам само со финансиски бизнис. Не се занимавам веќе со енергетскиот. Поранешниот началник во МВР Љубомир Ѓурчевски за анализа на телевизија 24 посочи дека премиерот мора на дневно ниво да биде информиран од Агенцијата за национална безбедност и Димовски за сите случувања. Во конкретниот случај ние зборуваме овде за нарушен систем на национална безбедност кој што е стрикно поврзан со издавање на сите оние пасоши на организираните криминални групи кои што беа провалени, каде што во тој дел е и оваа патна исправа. Пратеникот од опозицијата и председател на Комисијата за надзор над работата на Агенцијата за национална безбедност и Агенцијата за разузнавање Љупчо Пренџов вели дека се уште не може да ја закаже седницата на која треба да реферира директорот на АНБ во заминување Виктор Димовски, а која беше одложена поради тоа што тонски протече неговото образложување, иако беше затворена поради безбедносно класифицирани информации. Сакам да повикам МВР овој случај да го расчисти побрзо, бидејќи времето ни е многу важно. Сакам да ви убедам и вас, и целата македонска јавност, дека комисија ќе има, дека прашањата ќе се постават, дека одговорите ќе ги добиеме, дека ќе имаме не само вербални одговори, туку ќе бараме за секој вербален одговор и материјален пишан документ. Прашавме и во владата дали отпочната постапката за одземање на државјанството која беше најавена, но одговори не добивме. Во меѓувреме не се знае ниту кога МВР ќе заврши со проверките и ќе реферира со извештај за случувањата во Собраниската комисија, бидејќи за 20 дена на столчето на Виктор Димовски во АНБ ќе седне друг човек, а тој заминува на дипломатска должност во Париз.